Добре дојдовте во Лицето зад името, рефлексивна и ангажирачка активност наменета за неформално образование. Оваа игра поттикнува самосвест, гради самодоверба и негува врски меѓу учесниците. Започнете со создавање мирна и пријатна околина. Пуштете тивка инструментална музика во позадина за да им помогнете на учесниците да се чувствуваат опуштено и удобно. Поделете листови со недовршени реченици на секој учесник. Овие инструкции се дизајнирани да им помогнат да размислуваат за своите силни страни, интереси и позитивни атрибути. Потсетете ги дека можат да прескокнат секоја реченица со која не се чувствуваат удобно. Дајте им доволно време да размислат и да одговорат на барањата. Рефлексијата е клучна, затоа погрижете се да нема брзање. Откако сите ќе завршат, поканете ги учесниците да ги споделат своите одговори. Можете да користите различни методи за да го поттикнете споделувањето, како што се издвојување три ненадејни откритија или фокусирање на конкретно прашање за групна дискусија. Ако одговорите се негативни или учесниците изгледаат колебливо, љубезно насочете ги кон пронаоѓање позитивни аспекти за себе. За срамежливите поединци, поттикнете ја креативноста преку цртање наместо зборување. Завршете ја активноста со размислување. Поставете прашања како што се: како се чувствувавте за време на активноста? Какви нови сознанија стекнавте за себе или за вашите врсници? Лицето зад името е повеќе од игра. Тоа е патување во самооткривање и взаемно ценење.